Речи си 20-тина минути, толку им требаше на ВМРО ДПМН да ги достават новите две барања до Министерката за правда Десковска на средбата со работните групи и представниците на пратеничките групи во врска со законот за јавно обвинителство, а потоа да ја напуштат работната средба. Пратеникот Антонио Милошовски информираше дека ќе останат конструктивни и ќе присуствуваат на сите останати работни групи ако биде организирана јавна дебата, но и биде повикан да присуствува државниот обвинител Јовески. Без присуство на Јовески нема да има присуство на пратеничките на ВМРО ДПМН и нивната работна група на понатамошните работни средби, порача Милошовски. Сметаме дека сме во еден временски теснец. До 12 февруари нема премногу денови. Изнесените забелешки на Јовески и би рекол оштри критики од декември 2019 година се премногу силни, за да може тој како државен јавен обвинител да биде заобиколен на вакви битни средби, каде што сите сакаме да дадеме по одредена забелешка, предлог или амандман за еден сеопфатен и прифатлив текст за обвинителство. Тоа значи дека во моментот кога господијата министерка Рената Десковска ќе го обезбеди присуството на државниот обвинител Јовески, ќе ги имаат на увид сите наши препораки. За министерката за правда Десковска ова е само обид за кочење и одолговлекување на целиот овој процес, но вели ќе биде организирана јавна расправа и на истата ќе биде поканети државниот обвинител. Главен приоритет вели останува во овој кус временски период да се донесе квалитетно законско решение кој ќе треба да се гласа со консензус или со двотретинско мнозинство. Значи господинот Јовевски беше член на работната група која што го изработуваше законот. И јас им објаснев и на ВМРО ДПМН дека тој ќе биде повикан заедно со целокупната работна група, но и со другите експерти на таа јавна расправа на која што ќе можат да разговараат за текстот на законот. Сакам да ви информирам дека и пред да се прати овој текст до пратеничките групи во декември оваа година, минатата година, јас го имав пратено на работната група да го прегледа, да даде сугестии, така што господинот Јовевски е запознат со оваа верзија како член на работната група. Укажувањата негови, на кои што се повикуваа ВМРО ДПМН, се само едно лошо алиби денеска да ја напуштат средбата. Со допис до јавноста денеска се огласија и 8-те независни пратеници на ВМРО ДПМН, кои пак порачаа дека наместо по партиските штабови, законот треба да биде доставен на разгледување кај пратениците, но побараа и јавна дебата. Изразија и доза на разочарување зашто и досега не биле вклучени во преговарачкиот процес. На работната средба присуствува и представници на САД и на Европската унија, како и представници на граѓанскиот сектор. За следната недела се најавува поширока јавна расправа со присуство на сите засегнати страни, но и експерти и представници на меѓународната заедница.